Почитувани, малиот Зоки, Филипче, исто како Заев, дојде на функција за да се аболира за криминалите. А во негово време, луѓе собираа пари за лечење преку СМС. Македонија е може единствена држава во Европа каде собирање на пари за лечење се прави преку СМС пораки. Тоа е работа која Филипче можеше, а не ја коригираше. Десетина милионски матни тендери, 14 живи изгорени луѓе во модуларната болница во Тетово, руинирано здравство, изнемоштени пациенти од лавиринтите создадени од власта. Тоа се е епилог од владеењето на Филипче, малиот Зоки и Заев. Филипче, поучен од Заев, мисли дека и тој по истиот пример ќе се излечи и ќе може да обвинува за политички притисоци во моментот кога ќе се соочи со одговорност. Филипче имаше шанса и не направи ништо во здравствениот систем. Донесе само криминал и корупција. Ви благодарам.